Денес зборуваме за образованието во нашата општина, не само како формален процес, туку како најголема инвестиција во иднината на нашите деца и заедницата. Куманово е општина што вложува во знаење, во модернизација на наставата и во создавање услови секој ученик и студент да напредува. Квалитетното образование мора да биде право, а не привилегија. Затоа ќе продолжиме да вложуваме во подобрување на условите за квалитетен наставен процес, создавање современи услови за учење и развој, обезбедување социјална поддршка за сите категории граѓани, со посебен акцент на децата и постарите лица. Со јасна стратегија ќе овозможиме модерни услови за настава, спорт и инклузивност, како и простори за младински развој и културна размена. Предлагаме повеќе конкретни проекти. Ќе споделам само дел со вас. Реконструкција и доопремување на објектите на централните и на подрачните општински училишта во Куманово, со фокус на енергетската ефикасност, зголемен квалитет на наставата и пристап за лицата со попреченост. Реконструкција и доопремување на училишните спортски сали, како и изградба на нови училишни спортски сали каде што е потребно. Технолошки зони и модерни IT кабинети во средните училишта, нови компјутери, брз интернет, нови технологии и дигитални обуки. Партерно уредување, осветлување, урбана опрема и нови спортски игралишта во дворовите на централните и подрачните училишта. Реконструкција на фасадите во општинските основни училишта Вук Караџиќ и Браќа Рибар. Целосна реконструкција и доопремување на Основното општинско училиште Кочо Рацин, централна училишна зграда. Реконструкција на подрачните училишта: Основно училиште Браќа Миладиновци во село Студена Бара, Кочо Рацин во село Рашец, Браќа Рибар, село Четирци и Сопот, Христијан Карпош, подрачно училиште населба Иго Тричковиќ и подрачно училиште во село Тромеѓа, Општинско училиште Толи Зордумис, подрачно училиште во село Ржановце. Целосна реконструкција и доопремување на Основно општинско училиште 11 октомври, подрачно училиште во село Долно Којнаре и Вера Которка во село Клечовце. Целосна реконструкција на покривот и на фасадата на Основното општинско училиште Битолски конгрес во село Лопате. Целосна реконструкција и доопремување на Музичкото училиште Панче Пешев. Реконструкција и доопремување на спортските сали во училиштата Крсте Мисирков, Кочо Рацин, Толи Зордумис, Бајрам Шабани, Наим Фрашери, како и нова типска сала во Општинското основно училиште Карпош во село Уминдол. Промовирање на инклузивна средина во сите училишта. Почитувани, нашата цел е јасна. Преку образованието да создадеме генерации подготвени за предизвиците на новото време, но и свесни за своите корени, култура и вредности. Секој млад ум е искра, надеж за подобро утре. Затоа вложуваме во образованието, затоа што токму тоа е силата што ќе го движи Куманово напред.